Магарени заедно, за ништо не те бива. Колку си глупав и тврдоглав. Ај ти седи таму во последната, во магарешката клуб. Се на се, од магарето по ступидно и по подценето животно, како да нема. А знаете ли дека во Библијата, магарето има посебен пиедестал? Спомнато е уште во Стариот Завет, а во Новиот неколкупати и тоа во многу важни моменти. На патот за Витлеем, кога дева со Јосиф одеа на попис, магаренце ја носи бремената Марија, ја носи внимателно и стрпливо, како да знае каков скапоцен товар му лежи на грбот. Кога бегаа Марија, Исус и Јосиф од споулавениот Ирод, дури до Египет стигнаа натоварени на магаре. Истото тоа, по извесно време, ги врати во Назарет. Кога Исус Христос за последен пат дојде во Ерусалим, беше качен на магаренце, а народот му фрлаше цвеќе и му пееше благодарствени песни. Никаде во Новиот Завет не пишува за расни коњи или скапоцени камили. Може би се прашувате зошто Исус избра магаре, а не скап конј. Само заради тоа што магарето е символ на трпеливоста, издржливоста, едноставноста, простодушноста, скромноста и смиреноста. Магарето не се прави важно, ниту се кити како паун, тоа само си ја врши работата и го сака човекот. Конечно, магарето е помошник на сиромашните, а Исус дојде да им помогне на нив, да ги збогати во духот и да им даде вечна утеха. Ивица Трпчевски, четврт век работи во Зоолошка градина, а и во родното Шишево си чувал магаренца. Ова магаре е скоро две години во Зоолошка градина, поклон е од господинот докторот Угриновски и магарето и поникончето. Се вика Марко, ги сака посетителите, им дозволува и да го галат. Со Ивица се другари, па сега Трпчевски ки ни каже збор 2 за животот на магаренцата, кои најчесто се користат за товарење. Посилно е од конјот? Па посилно е, она е помала, посилно е, пожилава. Магарето може да носи товар колку што тежи. Тоа е од 80 до 120 килограми. А ако се вкрстат магаре и конј, добивате совршена комбинација. Магаре со магарица, тоа ше исто магаренце мало. Прле. Прле. А магаре со пони кончињава или било која друга кобила, тоа ше се добива маска. Маската е силна како камион, вели Ивица. Сега за цената. Ова магаре моментално до 200-300 евра, зависи до магарето. Глуп и тврдоглав си како магаре. Зошто ги навредуваме овие животни? Ако се заинати магарешки инат, ми е што викаме магарешки инат, тоа ако сакаш сега ова магаре да го претераш на некој мост, да го водиш напред, не можеш да го претераш. Не оди. Нема да оди. Ќе го вратиш назад, што викаме ми у рикверс ќе опомине мостот, може да пројде, а напред нема никако да пројде. Треба да го влечеш, петина да го влечат, тоа ќе се укупа со предните нозе, нема да оди. А назад може да го врати. Со други зборови, го ротираш за 180 степени, уфрлаш во рикверц и магарето тргнува на заечки. Зошто го тера да прави тако финат? Што му е финат? Магарешки финат. А конј никогаш не прави така, поминува? Конјот не. Конјот е многу подруг. Инает или цврст карактер, проценете сами. Има меморија исто како и други животни, како конји. Ако го тепаш, ќе те запамти за цел живот? Запамти за цел живот и еднаш ќе чека шанса да ти врати. Да те удри со копитото да постави. Мора да ти врати. Магарето никогаш не трча галоп, ама може да го јават. Магарето ситно трча и може најнаш да ти укочи и ти да летнеш пред него. Значи внимавајте. Магарето има опасна ножна кочница. Те пиеле ли некогаш магарешко млеко? Не, до сега не. Знаете дека е многу здраво? Знаеме дека е здраво и плюс се пие од црна магарица. И тоа е многу било здраво. Млекото е добро против белодробни заболувања, за јакнење на имунитетот, против алергии. Сега следува информација од која ќе се в чудо не видите. Килограм сирење од магарешко млеко чини од 1000 до 1500 евра.
само млекото е 30 евра по литар, а магарешкото месо чини 50 евра по килограм. Еден од главните конзументи е тенисерот Ѓоковиќ, кој со оваа храна ги надмина кондиционите проблеми и стана тениски рекет број 1. Низ Србија, тој отвори ланец ресторани со ваков тип на производи. На крајот, ако ми дозволите, би заклучил. Магарето не е шега, ниту е за шега. Напротив, големо извинување до библиското животинче со кое ние толку многу се мајтапиме.